Сакаме да ги потикнеме и охрабритеме младите предприемачи со иновативни идеи, да ги развиваат, да ги имплементираат, затоа што денешните млади и мали бизнеси по 10 години стануваат големи компании кои што ќе движат македонската економија, и верувам дека на тој начин ќе се даде динамизам и зголемување на растот и приближување кон Европската Унија. Успехот на секоја држава, успехот на секоја економија е базиран на успехот на компаниите кои што се наоѓаат во таа држава, кои што во крајна линија се водени од луѓе кои што во еден момент ги основале или преземале и продолжили со нивниот развој, што се разбира бара силен предприемачки дух, и во таа насока само држави каде што постои силен предприемачки дух и се успешни држави. Владата на Република Македонија веќе низа години наназад во своите политики и програми превзема мерки за потикнување на предприемништвото, од помагање на луѓе кои што сакаат да основаат нов стартап бизнис. Јас не одам на присуство на еден таков настан, значи каде што компании кои што пред година две почнувале со еден или два вработени, денеска веќе имаат 30 и 40 вработени, но се разбира имаме и програми како што се поддршката преку Европската кредитна линија од Европската инвестициона банка, преку другите програми од Министерството за економија, каде што се дава помош на големите компании со цел да се продолжи со развојот на домашните фирми.